Соостранување на бариерите за водење бизнис до поголема конкурентност на регионот беше заклучокот на средбата Азиски чадеш МИЗО. По повеќе од деценија, две охријанки правдата ја дочекаа од судот во Страсбур, кој утврди дека немале правично судење во Македонија. Вечерва средба со примерот за цената на струјата, ако владата не помогне, ќе има затворање на компаниите и отпуштање, истакна Азиски од Охрид. Општина Охрид со апел за поголема грижа за јавната чистота во љубаништа, комуналниот отпад да се фрла во контејнерите, во спротивно ќе следат казни. Времето утре сончево и многу топло со температура во интервал од 16 до 33 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.